Да ви подсетам, ние пред 10 месеци побаравме оставка на целата влада и формирање на експертска влада, која ќе се обиде во рок од најмалку 12, ако не и 18 и повеќе месеци, да ги среди канцерозните состојби на изборниот процес и воопшто на демократијата и на правниот систем во Република Македонија. Ние постојано, заедно со голем број други невладени организации, меѓу кои овде има присутни представници, укажувавме, алармиравме дека условите за слободни избори во Република Македонија не само што не се создаваат, туку состојбата само се влошува од ден на ден. Тоа се разбира, го аргументиравме со сведоштва, со докази, со снимки и со низа други докази или доказен материјал кои зборуваа за жестоката злоупотреба на се што може да се подразбере под јавен ресурс, јавен интерес, администрација и партија и државен апаратус во токму кршење на договорот на од Пржина на 2 јуни и 15 јули и при тоа уништување на и онака лошите услови за одржување слободни избори. Заради тоа се побара тоа. Значи не беше тоа никакво мотивирано од било какви позиции, осен од едно реално, навистина цврсто поставено аргументирање за тоа дека не се создаваат услови за слободни избори. По одлуката да се одложат изборите за околу 2 месеци или неполни 2 месеци, ние забележуваме исто несмалено темпо на злоупотреба на сите можни државни ресурси, на администрацијата, на јавните пари и така натаму, за да се осуетат условите или напорите да се создадат услови за слободни избори. Едноставно, политичката корупција, структурното насилство, подкупот, притисоците, уцените и закалите продолжуваат со несмалено темпо и тоа го гледаме на теренот. Веќе имаме распоредено од јануари минатата година, од јануари 2015 година, голем број наблюдувачи на теренот. Тие го јавуваат истото. Нашите наблюдувачи на теренот, кои се сега во трикратно поголем број, го јавуваат истото. Истото што се случуваше пред договорот во Пржино, по договорот во Пржино и по одложувањето на изборите. Сметам дека многу незрело, многу дрско, арогантно се крши и најновиот, би рекол, договор кој го или пак одлуката на највисокото законодавно тело. Што од друга страна не зачудува, бидејќи знаеме каков третман има пратениците во изминатите години во Република Македонија. Значи, кратко, не се создаваат услови за слободни избори и сметам дека доколку не се создадат минимум услови за слободни избори, иако сите велиме дека треба да се создадат максимум, ако не се создадат барем минимум услови, мислам дека треба да се пристапи кон едно друго решавање на оваа политичка криза, а тоа е пред се да се вратиме на нашиот повик да се поднесе оставка на целата влада и ние да имаме експертска влада која ќе води процес кој ќе биде болен, меѓутоа кој ќе доведе до слободни избори. Дерала ги спомена злоупотребите на државните ресурси и државните институции. Кога се качував тука, видов дека е меѓу нас, барем беше Кирен Алмов, заменскиот министер во Министерството за финансии. Ако е тука, би било добро да го чуеме неговото мислење, неговиот став околу тоа што навистина се случува во државните институции. Знаеме дека Министерството за финансии, Министерството за земјоделство се оние институции каде што може да се направи најголем, еве да кажем условно, подкуп на гласачите. Господине Наумов,